Во пресрет на 16-та редовна седница на Советот на Општина Кочани денеска заседава комисиите за комунални работи, здравство, култура, комисијата за мандатни прашања, а единствено комисијата за земјоделие беше откажана. Во непон состав, но со мнозинство гласови, на седницата на која заседаваше комисијата за комунални работи, се донесе одлука за укинување на постоечкото погребално друштво Доел Кочани, како резултат на губењето на лиценцата за работа, со образложение дека како собственик се јавува Општина Кочани. По основањето и регистрацијата во Централниот регистр започна постапката за обезбедување за дозвола за вршење на дејност, односно обезбедување на лиценца од Министерството за транспорт и врски. Меѓутоа одговорот беше од нив негативен, со образложение дека Општината не може се јавува како основач на Друштвото за погребални услуги. И од тие причини ние обжаливме ова решение на Министерството и во текот на судската постапка, крајната инстанца Вишиот управен суд, исто така донесе негативно решение со обрзложение дека посредно се јавува Општината и како управител и субјект, бидејќи под капата основано друштвото од Општината, сметат дека и се споени и двете работи и управувањето и вршењето на погребалните услуги. Од тие причини, бидејќи не успеавме да обезбедиме лиценца за работа на погребалното, и согласно заклучокот на Советот на Општина Кочани, кој беше да се почека одговорот од Вишиот управен суд, а дури потоа да се расправа за статусот на погребално Доел Кочани, ја започнуваме постапката за престанување со работа и ликвидација на Друштвото за погребални услуги. На одржаните седници едногласно се изгласа предлогот за изменување на одлуката за извршување на буџетот на Општина Кочани за 2014 година. Предлог решението за разрешување и именување член на управниот одбор на основното училиште Свети Кирил и Методи, како и годишниот извештај за работа на полициската станица од Кочани. Се усвоја извештаите за работењето на општинските основни и средни училишта. На Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој се изгласа и одлуката за покачување на 4% од моменталната вредност на бодот кај вработените во локалната самоуправа, која од октомври наместо 73,8 денари ќе достигне вредност од 77,5. Редовната 16-та седница поред на Советот на Општина Кочани ќе се одржи в петок со почеток од 9 часот и 30 минути.